Дали секое ваше излегување започнува со каде вечер, а продолжува со а колку ќе потрошиме, или со подобро додиме на друго место? Затоа тука е колектива. Внесете вашата имейл адреса на mk.kolektiva.net и секој ден добите по една неверојатна шанса да видите, пробате и искусите нешто ново и интересно во вашиот град. Најубавите ресторани, спа центри, настани и забави. И сето тоа за смешно ниски цени. Како? Колектива на фирмите со кои што соработува им гарантира еден куп нови купувачи, формирајќи група доволно голема за да може да искористи групен или семеен попуст. Ако ви се допаѓа нашата дневна понуда, пишете го вашето име и личните податоци и почекайте да видите дали ќе се пријават доволно купувачи. Ако се исполни потребната квота, понудата е успешна. Следното утро во вашиот инбокс ќе ве чека вашиот колектива ваучер за попуст. Испринтајте го и искористете го кога сакате. И се разбира, што поголем број на ваши пријатели се регистрираат на колектива, толку се поголеми шансите за успешна дневна понуда. Нема финти за фрканции, нема ситни забелешки за скриени трошоци на дното на страницата. Секој ден откријте ново место во вашиот град, додадете нешто ново во вашиот ден и споделете ја забавата која што ја нудиме во колектива. Придружете ни се на mk.kolektiva.net. Изголемете ја вашата куповна моќ.